Се санираат локалните и полските патишта на територијата на општина Новаци, кои беа оштетени од големите врнежи кои минатата година го зафатија Пелагонискиот регион и кои претставуваа проблем за земјоделците, бидејќи не можеа да стигнат до своите ниви. Вкупната вредност на градежните работи изнесува околу 6 милиони денари, а средствата се обезбедени од буџетот на општина Новаци. Еден дел од тендерот што беше објавен 2015 година, ги завршивме 2015 година во пограничниот дел, тоа е во Живојно, Бач, Ѓермијан, Брод, Скоќивир. Сега овој пат сме овдека во овие села, во Долгобевци, Горно, Долно Агларци, Новаци, Добромири, Рибарци, Гнеотино. Со тоа ќе постигнеме една поголема комуникација за нашите земјоделци да можат со својата земјоделска механизација да стигнат до своите парцели. Исто така, општина Новаци од Бирото за рурален развој доби финансиски средства во вредност од околу 1 милион и 700 илјади денари за изградба на улица во село Градешница. Градоначалникот на општина Новаци Лазар Котевски вели дека изградбата на оваа улица ќе биде од огромно значење за местното население. Ќе значи многу, поврзуваме доста населено место со таа улица, беше непроодна, каде што повеќето жители тука живеат во центарот на селото. Исто така, на територијата на општина Новаци, изминатиов период се асфалтираше регионалниот пат од селото Рапеш до Старавина во должина од 1,5 километри, а во наредниот период се очекува доасфалтирање на патот.